Добар ден, драги другарчиња. Да, ви велам другарчиња, затоа што денес сакам да се дружам со вас и преку игра да научиме и нешто ново. Но најнапред да се запознаеме. Јас сум наставничка Весна Тодоровска-Унковска во Основното училиште Партиња Зографски во Скопје и би сакала пред се да ви посакам големо добре дојде на мојот час по математика. Пред да ви откријам што ќе учиме денес, би сакала да изиграме една игра. Јас ќе ви запишам неколку зборови, односно поими, кои вие меѓусебно кога ќе ги поврзете, ќе откриете за која математичка операција станува збор. Подготвени? Може да започнеме? Ајде. Намалување, намалител, намаленик, минус и разлика. Може да погодите за која математичка операција станува збор? Точно така, браво за сите! Станува збор за математичката операција одземање. Односно, ние денес ќе учиме одземање двоцифрени од трицифрени броеви. Што треба денес всушност да научиме? Секој од вас треба да научи да одзема двоцифрени од трицифрени броеви. Она што денеска ќе го усвои, односно научи, практично да може да го применува во секојдневниот живот и најважно да го доживува изучувањето на математиката како пријатно искуство, бидејќи за жал постојат и другарчиња кои што се плашат од математиката, но јас ве охрабрувам и ви кажувам дека математиката е многу лесна доколку секојдневно вежбате, решавате задачи и таа многу ќе ви помогне во секојдневниот живот, например кога одите да пазарувате. Сега одиме на втората игра. Секој од вас нека се замисли дека пред себе има 6 јаболчиња. Од нив треба 4 да му даде на своето другарче. Колку јаболчиња ќе има секој од вас, односно колку јаболчиња ќе ви останат? Точно така, ќе ви останат 2 јаболчиња. Или математички запишано, тоа гласи вака: 6 јаболчиња минус 4 јаболчиња е еднакво на 2 јаболчиња. Ова се едноцифрени броеви, односно представена е операција одземање. Што ќе се случи доколку на секој од овие едноцифрени броеви им допишеме по 2 нули? Браво, точно така. Ќе добиеме трицифрени броеви, односно ќе добиеме наместо 6 600, наместо 4 400, наместо 2 како разлика ќе добиеме 200. Многу е важно, ученици, да знаете да одредите месната вредност на броевите. Односно, на местото од единиците да знаете колку единици има и правилно да ги запишувате единиците, колку десетки има во соодветен број, колку стотки има во соодветен, значи во овој случај трицифрен број или полни десетки. Одземањето може да се представи на хоризонтален начин и на вертикален начин. Се започнува од единиците. Значи, 0 единици минус 0 единици е еднакво на 0 единици. Нулата, ученици, во вашите тетрадки по математика ќе ја запишете во третото квадратче после еднаквото, односно на местото на единиците. 0 десетки минус 0 десетки еднакво на 0 десетки. Оваа 0 цифра, значи десетката ја ставаме во второто квадратче од вашите тетрадки после еднаквото, значи на местото од десетките. И потоа имаме одземање уште на стотките, 600 минус 400 еднакво на 200 или цифрата 2 ја запишуваме веднаш во првото квадратче после еднаквото или на местото на стотките. Ова ви го потенцирам за да не сгрешите при одземањето. Сега ќе ви објаснам вертикалниот начин на одземање на трицифрените броеви. Значи, се запишуваат броевите еден под друг. Значи, прво го запишуваме намаленикот, па намалителот под него, па разликата веднаш под оваа црта тука. Минусот или знакот за намалување се запишува помеѓу двата броја, значи помеѓу намаленикот и намалителот, меѓутоа малце полево, каде што ќе почнете да ги пишувате овие броеви и повторно внимавајте, значи да ги запишете единици под единици, десетки под десетки, стотки под стотки. Значи, имаме 0 единици минус 0 единици се 0 единици,
гледате сите единици се запишани во третото квадратче од вашите тетрадки, кога ќе запишувате, или во разредот на единици. 0 десетки минус 0 десетки се 0 десетки, кои што се запишани една под друга во разредот на десетки, и 600 минус 400 еднакво на 200, кои што се запишани во разредот на стотки една под друга. Одземањето ученици се одвива во две етапи. Одземање без премен и одземање со премен, за кој што ќе зборуваме подоцна. При одземање без премен, јас најнапред ќе ви покажам еден пример за подобро да го сватите одземањето. Значи имаме одземање на двуцифрен број од трицифрен број, она што ни беше нашата цел за денес да научиме. Значи одземање на двуцифрен од трицифрен број. Наједноставно е на почетокот да почнеме со разложување на трицифрениот и двуцифрениот број, за да можете подобро да го сватите нивното одземање. Броевите се запишани во развиена форма, односно бројот 860 има 8 стотки или 800 плюс 6 десетки или 60 плюс 0 единици, кои што ги запишуваме во посебна заграда. Сега го ставаме знакот минус и во посебна заграда го разложуваме бројот 60, односно двуцифрениот број, и запишуваме 6 десетки или 60 плюс 0, може да се запише оваа 0, но и не мора. После еднаквото го препишуваме само бројот 800 или 800, бидејќи друга стотка немаме. Тоа е единствен, значи трицифрен број тука. Додаваме знак за плюс, но во заградата ги одземаме десетките, значи двуцифрениот број го одземаме од десетките тука во трицифрениот број и посебно ги одземаме единиците, значи 0 единици минус 0 единици и од двата броја. Како резултат добиваме 800, значи го препишуваме 800 плюс 60 минус 60 е 0, плюс 0 минус 0 е 0, значи 800 плюс 0 е 800 плюс 0 е 800. Значи како крајен резултат го добиваме бројот 800. Истиот пример ќе го представиме и на хоризонтален начин и на вертикален начин. Значи, повторно подсетувам уште еднаш, внимавајте како ги запишувате броевите, односно цифрите од броевите во вашите тетрадки. 0 единици минус 0 единици е еднакво на 0 единици. 6 десетки минус 6 десетки е еднакво на 0 десетки и 8 стотки минус, бидејќи тука нема стотка, станува збор за двуцифрен број, имаме тука замислена нула која што не се запишува, само ја замислуваме. Значи минус 0 стотки е еднакво на 8 стотки и како крајен резултат го добиваме 800. Или во вертикалниот начин, значи 0 единици минус 0 единици се 0 единици, 6 десетки минус 6 десетки се 0 десетки и 8 стотки ги спуштаме долу, затоа што имаме тука замислена нула. Значи 8 минус 0 е еднакво на 8. Сега ќе ви покажам друг пример, каде што не станува збор за полна десетка, значи бројот 43 треба да го одземеме од бројот 975. Значи постапуваме на истиот начин. Започнуваме од единиците. 5 единици минус 3 единици е еднакво на 2 единици. 7 десетки минус 4 десетки се 3 десетки и стотката ја пишуваме во првото квадратче во вашите тетрадки или овде јас, значи во разредот на стотки. Сето тоа што го објаснив е запишано овде. Или вертикалниот начин, значи 5 единици минус 3 единици се 2 единици, 7 десетки минус 4 десетки се 3 десетки и 9 стотки минус 0 стотки еднакво на 9, односно 9 стотки ги спуштаме долу во разредот на стотки. Сега е редот на вас. Вие треба да ја решите оваа задача. Значи треба бројот 15 да го одземете од бројот 586. Браво за сите оние, а верувам дека сите точно решивте и добивте разлика 571. Значи 6 минус 5 е еднакво на 1, 8 минус 1 е еднакво на 7 и петката ја спуштаме долу. Одиме сега на одземање со премен. Зошто се вика одземање со премен? Затоа што забележете ги бројот на единици и во двата броја. Во трицифрениот број имаме 2 единици,
во двоцифрениот број имаме 4 единици. Овие 4 единици ние всушност треба да ги одземеме од овие 2 единици, но не може, бидејќи имаме помалку единици. Што правиме во овој случај? Слушајте ме јасно и внимателно. Значи, 2 единици минус 4 единици не може. Затоа ќе позајмиме една десетка. И тука најчесто си ставаме една точка која што ќе не подсетува дека имаме една десетка помалку, а овдека една десетка отишла кај единиците, со тоа станале 12 единици. 12 единици минус 4 единици е еднакво на 8 единици. Овдека ни остане една десетка помалку. 8 десетки минус 7 десетки е еднакво на една десетка, која што запишуваме во разредот на десетки, и 5 стотки минус 0 стотки е еднакво на 5 стотки. Или добивме дека 592 минус 74 е еднакво на 518. Истото и при вертикалниот начин, кој што мислам дека го совладавте, значи позајмуваме една десетка од десетките, бидејќи 2 минус 4 не може, значи таа десетка преминува овде, станува 12 единици. 12 минус 4 е еднакво на 8, 8 десетки минус 7 десетки е еднакво на една десетка и стотката ја спуштаме долу, или 5 минус 0 е еднакво на 5. И уште нешто да ве потсетам тука, драги другарчиња, дека секогаш за да видите дали нешто ви е точно, можете да употребите обратната операција на одземањето, а тоа е собирањето. Значи, во овој случај разликата ќе запишете прва, значи најгоре, потоа ќе ја соберете со двоцифрениот број и треба да го добиете овој број тука. Или 8 плюс 4 е еднакво на 12. 2 единици запишуваме, десетката ја помниме и можеме да се запишеме една единица на страна или да си ја помниме. Значи, 1 плюс 7 е 8 и едната десетка што ја помниме е 9. И петката само ја препишуваме. Сега повторно редот е на вас да ја решите оваа задача тука. На местото од звездичката треба да ставите соодветна цифра. Значи, бројот 30 и некој треба да го одземете од 473 и да го добиете бројот 438. Браво за сите доколку сте ја ставиле цифрата 5. Значи, уште еднашка ќе повториме. 3 единици минус 5 единици не може, затоа позајмуваме една десетка. Тука ни остануваат 6 десетки, а тука десетката преминува кај единиците и ни стануваат 13 единици. 13 единици минус 5 единици е еднакво на 8 единици. 6 десетки минус 3 десетки се 3 десетки и 4 стотки ги спуштаме долу, односно 4 минус 0 е еднакво на 4. Или како што ви потенцирав пред малку, тоа можете да го направите со собирањето или еве како јас ги помнам, односно ги запишувам десетките што треба да ги помнам. Значи 8 плюс 5 се 13, запишувам 3 единици, една десетка ја запишувам на страна, односно ја помнам. 3 десетки плюс 3 десетки се 6 десетки и оваа една што ја помнам се 7 десетки. И 4 стотки плюс замислената 0 стотки, значи е еднакво на 4 стотки или го добивме бројот 473 и со тоа задачата ни е точна. Сега повторно имаме одземање со премин, каде што погледнете ги убаво и десетките и единиците во примерот. Значи, единиците во двоцифрениот број се повеќе од цифрите во трицифрениот број, исто така имаме и изброј на десетки, но што ќе се случи? Ајде тоа да го објасниме на вертикалниот начин. 3 единици минус 7 не може, затоа позајмуваме една десетка. 13 минус 7 е еднакво на 6. Тука ни останаа 2 десетки. Меѓутоа 2 десетки минус 3 десетки повторно не може, затоа ставаме уште една точка врз тотката и позајмуваме. Значи, таа ќе премине овде кај десетките и ќе добиеме 12, односно 12 минус 3 е еднакво на 9 десетки. И бидејќи овдека точката не подсетува дека тука имаме помалку, значи наместо 7, 6 стотки, стотката ја спуштаме долу. И добиваме
резултат дека 733 минус 37 еднакво на 696. И сега за на крај задача за вас. Ова е првата задача каде што на местото на цифра на звездичката треба да ставите соодветна цифра, а овдека на местото на звездичката во трицифрениот број треба да ставите соодветна цифра. Ќе ве почекам малку, па ќе ви откриам дали точно сте одговориле. Во ред. Доколку сите ја ставивте цифрата 5 имате точен одговор и додека сите овдека во вториот пример, во втората задача ставивте цифра 2, имате точен одговор. Јас ви предлагам и понатаму да продолжите да вежбате, да се составувате свои троцифрени и двоцифрени броеви и да вежбате вакви задачи за да убаво го усвоите одземањето на двоцифрени од трицифрени броеви. И до тогаш ви посакувам среќна и успешна работа и се надевам дека денеска навистина успешно сработевме на овој час и убаво се дружевме. Ви благодарам на вашето внимание.